Учениците од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев”, кои го изучуваат предметот електронски склопови и уреди практична настава, заедно со нивните професори, денеска беа во посета на просториите на Телевизија Кочани. Целта на посетата беше практично да се запознаат со монтаж и реализација на емисии и програмата на телевизијата. Со учениците во рамките на предметот електронски склопови и уреди, изборна настава и практична настава што се изучува во СОУ „Гошо Викентиев”, дојдовме и практично да видиме како функционира едно телевизиско студио, да се заинтригираат учениците, да посветат поголемо внимание на предметот, практично да видат како тоа функционира, едноставно кај нив да се развие малку повеќе љубов и за оваа професија, па и за предметот кој што го предава. Дел од учениците веднаш изразија желба по завршувањето на средното образование да работат во телевизија и да ги користат програмите кои денеска ги изучуваат во училиштето. Па, дојдовме да разгледаме некои тука работи, миксети. Ова е дел од наставата? Да, по наставниот предмет. По кој наставен предмет? По електронски склопови уреди и телекомуникациски склопови уреди. Учите за монтажа, камера? За режија, за аудио режија, за видео. Дали некогаш би сакале да работите во телевизија? Па, ако има можности, може. Оваа активност се спроведе како пракса за средношколците и е дел од наставната програма на Средното општинско училиште.